Три пробиштипски села ќе добијат чиста и здрава вода за пиење. Општината гради водоводна мрежа во должина од 5,5 километри во селата Кундино, Ратавица и Турско Рудари. Во моментов интензивно се работи во Турско Рудари, каде се инвестираат 3 милиони денари. Во оваа фаза имаме должина од 1 километар и 200 метри, тоа е поврзување на Злетовскиот водоснабдителен систем до местото каде што ќе има изградено препумпна станица и препумпната станица влегува во овој проект, како и неколку приклучни шахти, мислам дека беа осум на број. Во втората фаза од проектот ќе се гради водоводна мрежа од околу 800 метри на потегот од препумпната станица до новиот резервоар на селото. Исто така, во завршна фаза е и водоводот во селото Кундино. Од филтер станицата на местноста викана Жгури до резерварот кој што се наоѓа во самото село Кундино и во моментот нашето комунално претпријатие почнува со градежни активности, односно работа за изградба на приклучни шахти, односно приклучок на сите домаќинства во ова населено место. Овој водоводен систем е во должина од 3 километри. Дел од овој цевковод беше поставен во изминатиот период на делниците каде што имаше оштетувања поради долгогодишното непуштање во употреба, е заменет цевководот, меѓутоа поставени се и комплетно нова хидромеханичка опрема. Неодамна во употреба беше пуштен и новиот водоводен систем во селото Ратавица. Вкупно за водоводите во трите села, општината и државата издвоија 8 милиони денари. Средства кои ставија крај на проблемите со водоснабдувањето на 500 жители.